Колега Апасиев, вашите зборови се само потврда дека јас сум на правиот пат. Тоа што сме на различна страна доволно зборува за нас двајцата. Нема да коментирам за професионалниот аспект, но очигледно само продавањето дека сте професор по право не ве прави и навистина да верувате во правото и во правдата. Вие сте лице кое што завземало страна. Почитувани родители, има стенографска белешка, јавно на говорница, на пленарна седница го има зборувано. Улогата на ова тело не е да утврдува факти, туку да копа во вашата болка и во таа болка да собере евтини политички поени. Тоа е целта на целата оваа демагогија. А правото за иземање итекако е одржано, затоа што според Законот за спречување на корупција и судир на интереси, прочитајте си член 3 и член 4, начала на интегритет, колега. Повеќе јавноста нека суди. Ви благодарам.